Не би било изненадувачки доколку Заев антиуставно направи избор во правосудството. Смит универзитетскиот професор Оливер Андонов за промените во судството кои ги најави лидерот на СДСМ Зоран Заев. И покрај тоа што за вакви промени неопходно е двотретинско мнозинство. Се тоа што Заев го зборува, многу е возможно да се случи и многу е возможно тој на било каков начин, па дури и со упад во системот, да направи некои противуставни работи. Имавме добра прилика и добра можност, всушност, да видиме како Социјалдемократскиот сојуз го урива уставот на очиглед на сите граѓани на Република Македонија и да истото тоа биде признаено од неговите западни ментори. Така да, доколку се обиде и оваа на сила да го прави, јас лично не би бил изненаден, јас повеќе би апелирал до јавното обвинителство да покрене постапки за досега сите направени прекршоци на уривање на уставот, законите и деловникот за работа на собранието, што може би ќе изгледа и доста превентивно ќе влијае во однос на идеите на Заев да презема други чекори. За жал, човекот се чувствува осилен како марионета на други држави и за други интереси работејки против собствениот народ, и е подготвен да преземе и вакви работи. Андонов при гостувањето во телевизија Нова се осврни на случувањата во собранието на 27 април, зашто кажа дека тоа е сценарио кое му било наметнато на ВМРО-ДПМН. Тоа што се случи на 27 април во собранието, најмалку му е од интерес на ВМРО-ДПМН. И токму затоа и се провоцираше да се случи нешто такво, за да може да се избијат сите уставни, законски, деловнички, релевантни факти кои се на страната на ВМРО-ДПМН, на страната на Република Македонија. Во овој случај ВМРО-ДПМН не го делам од граѓаните на Република Македонија и од Република Македонија, односно интересите на Република Македонија. И токму затоа беше злоупотребено, односно сценариото беше наметнато. Проблемот кој настана, односно неснаоѓањето на дел од раководството на ВМРО-ДПМН е да навремено, условно кажано, реагира, иако може би и немаа начин како веќе да реагираат во една таква ситуација, предизвика да народот самоорганизирано влезе во собранието, се случи тоа што се случи, но тоа му беше од рака на Заев да се прикаже себе си како жртва. Заев кој има обвиненија за не знам колку кривични пријави, кој беше аболициран, кој имаше обвинение за пуч, кој организираше пуч со уцена на државното водство, кој соработуваше со странски служби, на кого му се докажа со факти многу работи, преку Чаушот, фабрика, пуч, нели, глобал, не знам, 1 евро за вицето, 1 евро за црквата и така натаму, значи му се докажа се. Стефче Јакимовски излезе со документ од Заев подпишан во кој му бара мито. И никој за тоа не покрена ништо, односно тоа што е покренато во еден дел. Заев како докажан криминалец, сега ја сврте перспективата, викајќи по некого, држете го крадецот. Истото тоа го направи на 27 април, вртејќи ја перспективата од неговото уривање на уставот и законите во Република Македонија, да ние не расправаме за уставните процедури и прекрашувањето на уставот и законите и деловникот за работа, туку сега да зборуваме за тоа дали било исправно, не било исправно што се случувало на 27 април со граѓаните кои беа испровоцирани и изреволтирани поради тоа што Заев им го правеше со месеци наназад, да не кажам и со години. И одеднаш се префрливме на една дебата внатре во ВМРО-ДПМН. Андонов потенцира дека проблемот во Македонија не е ВМРО-ДПМН, туку Заев и неговата врхушка која сака да владее со Македонија со помош на странци, странски интереси, како марионетска влада.